Годинава, кога славиме 27 години зрелост, нема и не можеме да ја сокриеме радоста дека сме на прагот да влеземе во најголемиот политичко-воен сојуз, а тоа е НАТО Алијансата. Ние војниците, како никој друг повеќе, знаеме дека мирот е драгоцен и дека мора да биде зачуван без обзир на се. Со влезот во НАТО, нашиот суверенитет ќе биде гарантиран од 29 земји членки. Нашиот глас ќе се чуе појасно и погласно, а нашата армија ќе стане посилна. Ќе бидеме дел од семејство држави кои делат исти вредности и погледи на модерниот свет и глобалниот мир. Во НАТО влегуваме со најдоброто што го имаме, а тоа е човечката и стручна димензија на армијата, нивните припадници.